Фудбалерките на Кочне претрпеа тежок пораз во рамки на последното коло од Првата женска фудбалска лига, откако загубија со 0-6 од екипата на Каменица САСА од Македонска Каменица. Со овој пораз екипата од Кочани завршува на претпоследното место и ќе мора сезоната да ја спасува преку бараж, а во истиот Кочани ќе игра против Билјанин Извори. Голем триумф од 8-1 забележа АС Юнајтед над Топ Гол, со што битолскиот тим сезоната ја завршува на дното од табелата и од следната сезона ќе игра во Втората лига. Ланскиот шампион Љуботен со 1-5 забележа висока победа над Речица, а пак новиот шампион Скопје со минимални 1-0 го доби тимот на Тиверие Брера. Единствениот меч на кој немаше победник беше тој меѓу Вардар и Статов, кој заврши со резултат од 1-1. Скопје е шампион со 72 освоени бодови, Тиверие Брера е вице-шампион со 60 бодови на своето конто. И Статов сезоната ја заврши на третото место со 53 освоени бодови, а пак Љуботен заврши како четврти со 50 бодови. Екипата на Каменица САСА е пета со 47 бодови, а пак АС Юнајтед е шести со 41 бод на своето конто. Дебитантот Вардар заокружи успешна сезона откако заврши на седмото место со 24 бодови, а Речица финишираше како осма со 16 бодови. Кочани е девети на табелата или во бараж зоната со 13 бодови, ќе мора да игра бараж за опстанок, а пак Топ Гол заврши на дното со 4 бодови и се сели во Втората лига.